На крајот на април во селото Цер се собира народ да му одаде почит на легендарниот јунак Христо Узунов, кој што со целата своја чета херојски го положи животот на олтарот за слободата на Македонија. Некои од документите велат дека Христо Узунов го предаде истиот човек што му пресуди и на Ѓорги Сугар. Такви се некои од досегашните сознанија. Оваа емисија, меѓутоа, нема за цел да наврати на животот и револуционерниот пат на Христо Узунов. Нема намера да се занимава со тоа кој на вистина стои зад предавството на Узунов. Ја искористивме приликата кога се одбележуваше 108 годишнината од погибијата на Узунов и неговата чета да поразговараме со повеќемина присутни на комеморацијата. Преку нивните сеќавања и кажувања ќе дознаеме нешто повеќе за тоа што навистина се случи во Цер пред нешто повеќе од 100 години. За оваа денешна наша слобода и убавина. Многу народни херои се запишани во хрониките на македонската историја, еден лик кој јасно ја искажал својата определба уште од својата рана младост, е човекот заради кој сме денеска собрани на ова место кое е свето за секој македонец. Христо Узунов е охригенец кој самиот себе си се нарекувал син на мајка Македонија. Роден во револуционерно семејство,
продолжил по патеките на своите предци, неуморно да се бори за автономија до конечна независност. Револуционерите од типот на Христо Узунов се карактеризирале со мудрост и храброст. Неизмерната љубов кон Македонија го терала на пат до ослободување. Но не биле лесни таквите активности, што ги превземал Узунов заедно со неговите соборци. Како учесник на Илинденското востание, не му спласнал мотивирачкиот дух од како востанието било задушено, туку продолжил неуморен во таа своја борба. Во последната битка, Христо Узунов се сомневал дека се предадени, но во последното писмо напишал: «Допуштам да сме предадени, но верувам дека тоа е случајно». Yeah.
Се викам Любчо Масков, од стара охридска фамилија сум. Иначе можам да кажам како охриѓанин дека сум горд на својот сограѓанин Христо Узунов и драго ми е што со ова мала побројност, но морално голема и достоинствена чета го положиле својот живот за вековните идеали на македонскиот народ. Од друга страна, многу ми е криво од моментот што знам за нивната погибија дека едно македонско проклество и тогаш се појавило, тие се предадени, но сепак тој е злостоник и казнет после тоа кратко време. Сепак тие луѓе се жртвувале за да не настрада народот и куќите тука во селото да бидат запалени, го дале својот живот за да го задоволат аскерот да не прават повеќе жулми. Прво, нека им ја лесна земја на Христо Узунов и на неговата чета, членовите на неговата чета, кои што живото го дале за самостојна Македонија. Ова што го потенциравте на почетокот, дека нема во светот држава која што има повеќе настани вакви какви што ги чествуваме ние во Македонија. Значи, кога Господ делел територии на македонците, им дал дел од рајот. Меѓутоа, покрај што им дал дел од рајот, им дал комши, соседи, вакви како што ги имаме. Значи, Македонија чествува често вакви случаи, затоа што нашите мили соседи, кои што ни ги предодрил Господ Бог, секоја сакале да грабат од македонската држава, од македонската територија, и благодарение на тоа што Македонија имала вакви синови како Христо Узунов, се бореле честно за самостојна македонска држава, за ова што ние денес е нарекуваме Република Македонија или Македонија, и уште една слава им на сите. Јас неколку пати сум му кажал во моите интервјуа, првите мои средби со македонското минато, со историјата на Македонија, како дете ја осозна во Германија, читајќи ја Македонска нација, списанието на македонската емиграција, во дружењето со мојот брат и во дружењето со покојни Драган Богдановски, идеологот на ВМРО ДПМН, и би рекол најзаслужниот што денес имаме самостојна македонска држава. Македонија секој ден или секоја страница од историјата има по еден Христо Узунов, и благодарение на нив, ние денес имаме ова што го имаме. И еве, би им порачал на сите македонци, честни македонци кои што се сака Македонија, да ги почитуваме сите што биле пред нас и што се бореле за денешниот собен.
što je tvoj otrodni kraj. A gde ca pa sve čeka radost, mene čeka grob stude, nad grobom trnjeke izrasta i konjike spomne za mene. Nad grobom trnjeke izrasta i konjike spomne za mene. Jasmajka, nemam da mi dojdi, nada mojo siromašen gro, ni tu sestra nemam da mi dojdi, da prole sonci za mene. Како се роди идејата од самото наше здружение Богавление, решивме ние да направиме еден спомен парк во самото село Цез, значи онаму каде што го положија животот Христос и неговите соборци. Значи се роди идејата дека таму каде што имаше, каде што погинал тој, ние да направиме еден спомен парк. На ова место овде, како првпат ние дојдовме, разговаравме со самите селани што се во самото село, како било, што било тука и што им. Предто бил кама и нож, значи на тоа место. И ние решивме тука да направиме споменик на Христос Дунов и неговите следбеници што погинаа, другари, и во тоа време ангажиравме ние механизација која што ќе го острани тој споменик, мислам споменик, тоа беше една плоча каде што има напишано дека тука се партизански споменици и така натака. Па ние се носевме со идеја да направиме спомен парк оном каде што тој погинал. Но, бидејќи тој од Охрид, ние имаме се моментално со претходната гарнитура на Охрид на локалната самоуправа, дека таму ќе направиме спомен парк на Христо Узунов, бидејќи тој бил од Охрид. Во моментов сега се водат тие разговори и тоа ќе биде негде околу самата порта, долна порта на Охрид. И се во моментов, ние како Богоявление, како Сдружение, ги организираме оние церемонии околу Водици. И се очекуваме еден споменик да се направи таму за Водици, за самиот почеток и капетанијата. И тој спомен парк за Христо Узунов ќе биде исто на негде околу 50 метра далечина. И тука ќе се направи цел еден парк на Христо Узунов. Тоа веќе нас не е одобрено од Обштина Охрид и ние само чекаме сега идејно решение. Thank you.
Кичево живив цело време, за мене в Германија на работа, отаму повратник сум во село Цер. Колку години сте тука сега? Години? Колку години сте тука сега во Цер, брате? Овдека сум негде околу 20 години, после пропадањето на Југославија. Кажете ми, колку години имате сега? Не е тајна така? Сега имам 76 години, живеам, зедов сам ја делет фармер сум, имам 200 глави овци, 30 крави, пола поле го купив. Работам како земјоделец, фармер. Цер беше некогаш од најдобрите села, па и од градиштата, мислам јас да беше подобро од Кичево и од Охрид и од многу други градишта. Цела Македонија е како мало шета всегде. 63-та година бе пред земјотресот, дојден бе главни магазинер на синдикално одмаралиште, тамо бе фати земјотресот. Па за мене в Германија, немаше работа, па бега луѓето. Во тие години. И така пропадна тоа. Дојдов не овде, кога се повратив назад. Фатија колективите избега порано тоа. Што знам јас тоа, както јас сум уште од 14 години излезено тука. Првиот сум иселеник од село, што да минам неки човки, куќе купив таму и таму останав. Па како да ви речем, не околу 1000 жители може да имало селото тоа, значи 200-300 кути. Сега што се случува со селото? Колку жители има сега? Сега нема ништо, сега некој старец, повратници, тоа е те, големо селото може да се сними, да се види, да видиш на лице место. Ова е жалосно ва село да биде под овај услов сега. Жалосно е. Овај терен ни горано, ни копано, ни нешто, ни имат, ни тоа. И така завршува тоа село на нула сега, нула може да речем. Ете, јас сум сега што чувам, едино јас сум со овце што чувам.
сме во непосредна близина на споменитот на Христо Узунов и неговата верна дружина. Тука сме над неколку метри. Имаш сознание дека овде е споменикот, меѓутоа она што се случуваше не беше тука, малку подолу било или погоре. Може нешто имате слушано за тоа да ни кажете прилика колку е далеку тоа што се случувало во 905-та година кога загина и Христо Узунов и неговите другари? Кај било тоа малку подолу, малку погоре од овој место, од ова место? Оте што биле погинати? Да. Погинати биле тие негде овде као на Горно Малово. Под таа куќата овдека долу, тука се погинати. Турчино тука ги утепа во таа куќа. Зуновци тие се викат. Зуновци се викат во Зуновската куќа, тука су ги тепали турците. Сами су тепали. А Ванчо Србаков избегал, утепан е горе таму. Значи на овие ридови? На овај рид, тука. Се дигнала маглата и таму е утепан тој. А тие меѓу себе, ко видели турците, постот ко се стапале, тие ко се смирило, ко влегле внатре, ко виделе, отие Христо, оти се стапале, писмото ко го виделе, овие рекле се борат за Македонија. Се борат за слобода. Тога турчино дел и ги погребал тука. А баба ми во тоа време, баба ми била девојка, на мајка ми мајка. Му отекла од брадата на Христо Узунов? На Христо Узунов, таа му отекла, баба ми, моја. Баба моја му отекла од брадата и е предала после. Дошле тие кои му отекла, вака јастрков му отекла, сакам да имам за спомен. Девојката била. Се чува тоа нешто денес? Па во Охрид е таму, во Охрид е тоа, дајно во музејот таму. Како што рековме во најавата, низ разговори се обидовме да се вратиме стотина години назад, да чуеме нешто повеќе за Христо Узунов, но и да се запознаеме малку повеќе со селото Цер. Во друга прилика ќе говориме за животниот пат на војводата Христо Узунов, кој без сомнение беше жртва на предавство. Amor.